Проблемите во здравството и можностите за нивно надминување ги слушна кандидатот за градоначалник на Тетово од Сојузот за иднина Ивица Зориќ. А лекарите понудија и помош во спроведувањето на програмата во делот на здравството. Оваа средба денеска што имавме со здравствените работници е од голема полза, бидејќи луѓето имаат многу проблеми, нивното достоинство е нарушено, нема почит кон колегите, нема колегијалност, нема почит ни кон од ново вработени и кон корисниците на здравствени услуги, така да со еден збор здравството ни е многу ниски гранки, како што многу сфери во општеството се ниски гранки. И точно затоа нивната заложба е да ден поскоро актуелната власт замине од политичката сцена, дојдат нови сили, нов момент, нова идеја, нови снаги, за да Македонија го фати чекорот кон Европа, бидејќи тоа наша определба. Во текот на денешниот ден, кандидатите за општинските функции во идниот состав на локалната власт ги заокружија своите предизборни активности. Ги посетивме децата со посебни потреби, затоа што чувствуваме за потреба и тие во овие моменти да го почувствуваат ова секојдневие, затоа што иднината е пред нив таква каква што им е зацртана од Бога, но сепак треба да направиме напори да се грижиме за нивната иднина, затоа што е обврска тоа од Бога дадена и кон нас. Така да ги посетивме, сакавме да направиме една посета, денеска е Младенци, вчера беше Ден на пролета, со еден начин да им дадеме и на нив до знаење дека некој се грижи за нив, а и во нашите определби и во нашиот наслов на партијата стои дека ние треба да се грижиме за сите социјални структури во општината. Од ноќеска на полноќ започнува изборниот молк. Кандидатите ги запираат своите претставувања пред граѓаните.